Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Во моментов во Фондот за пензијско инвалидско осигурување има 536.000 осигуреници, за нив реално се плаќаат придонеси околу 498.000, за 498.000 граѓани. Пензионери кои што примаат пензија во моментов, бројката е околу 293.000. Ева нешто плюс минус. Тоа ни кажува дека на еден пензионер имаме 1,7 вработен. За да имате одржлив пензиски фонд, зашто тоа е фонд, тоа не е буџет кој што исплаќа цело време, тоа е фонд кој што треба да менаџира со пари, треба да имате еден пензионер и тројца вработени за да тој биде одржлив и да не треба државата од буџетот да прелева 43%, 44% за да може секој месец да се исплати пензија. Значи тој фонд во моментов е неодржлив и вештачки се одржува со инекција секој месец од страна на државата. Треба да се направи реформа и треба политичка партија како Социјалдемократскиот сојуз кој што ќе освои власта да биде силна и да го направи чекорот на ново поместување на пензискиот систем. Што значи тоа? Дали ќе одиме со покачување на придонесите? Знаете дека во време кога фондот тонеше, и тоа беше пред 6 години некаде, исто во оваа состојба, беше во оваа кондиција, се намалија придонесите од 21% на 18%. Никаква економска одржливост, никаква економска логика. Така. Имате во Македонија беше да се бизнис фактор, да се големи бројот на вработени. Бројот на вработени не се зголеми. Бруто платата исто беше идејата дека сега со бруто платата ние ќе имаме поголеми приливи кон фондовите. Исто така не се случи ништо од тоа. Значи не даде економска логика таа мерка. Мора да се зголеми, да речеме, придонесот и треба да се види прогресивно кај кои професии, кај кои плати ние ќе зголемуваме број на платени придонеси. Во Македонија не знам голем број од гласачите и граѓаните кои што слушаат вашата емисија веројатно и не знаат дека сте ограничени на придонес само на 6 просечни плати. Значи вие може да примате 100.000 евра месечна плата. И имаме бизнисмени во Македонија, менаџери кои што имаат 89.000 евра месечна плата. Тој знаете колку плаќа придонес само на 6 просечни плати, а тоа е отприлика 2.500 евра. Значи побогатите плаќаат повеќе. Богатите плаќаат многу помалку придонес и нашиот фонд осиромашува без притоа да направиме баланс и да речеме фер политика, фер даноси, фер придонеси. Ние сме социјалдемократска опција, не должиме на никого и јас верувам дека фондот мора да се реформира, треба да видиме што со вториот столб, кој што на вистина во моментов не ги дава резултатите на множење на парите кои што се уплаќаат во втор пензиски столб. Дополнително, првиот пензиски не му ги уплаќа на време парите на вториот пензиски столб за да ги множи парите и корисниците губат. На вистина со транспарентно прикажување на податоците кога ќе се преземе власта, дури тогаш ќе видиме што со пензиската реформа. Јас овие податоци само ги кажав и дека зголемување на старосната граница може да видиме дека ќе нема во првиот период. Зошто? Поради тоа што меѓународниот фактор, кога ќе го аргументирате дека квалитетот на живеење кај нашите граѓани. Коментирајте царовска. Да. Нашите граѓани немаат квалитетот на живеење како во Германија, за да може 67 години да дочекаат пензија. Значи ние мораме да задржиме оваа старосна граница, да дадеме флексибилно одење во пензија, дури и порано со намалување на пензијата, но реформата главна ќе се случи во столбовите и во ПИАМ. Ноќен експрес на канал 77.